Нам не ни требаат социјални пакети. Тоа е невидена навреда за нас. Нашите барања ги повторуваме речиси 6 месеци и тие се јасни како бел ден. Линеарно зголемување на пензиите за 5.000 денари и минимална пензија од 18.000 денари. Затоа, утре пак ќе одиме на нов протест во Скопје, порачаа денеска прилепските пензионери. Пакетот мерки се предизборна кампања на СДСМ. Тоа му е предизборна кампања со што мислат дека тие за тие неколку месеци ќе ги купат пензионерите. Пензионерот никој не може да го купи. Знаете зошто? Затоа што пензионерот е гладен, е болен и на пензионерот му се сметките неплатени и данокот не му е платен. Затоа ние ги молевме цело време да не излегуваат со такви мерки. Значи, нека ги остават настрана, нека ги тргнат тие социјални пакети. Пензионерите се сомневаат и дека се правеле манипулации од страна на Министерството за труд и социјала во врска со бројот на пензионери во првата и втората група. Убедени се дека со таквата пресметка биле сокриени најмалку 25.000 пензионери кои земаат минимални пензии. Значи, во втората група се 51.000, не се 25. За да до една трета, четврта група дојдат до 93.000. Значи, тоа е она ние за што зборуваме цело време. Зошто од нас не зедовте во работната група? Ако не сакате да ви помогнеме, барем можеме да ви уочиме на грешките кои што ги правите. На македонските пензионери, утрешниот протест во Скопје, кој е четврти поред, им е закажан за во 11 часот пред Републичкото собрание. Според нив, парламентот и пратениците им биле последната инстанца која може да им ја врати надежта дека сепак некој мисли на нив во нивната борба за враќање на загубениот достоинствен пензионерски живот.